Здраво на сите! Ова се мои рецепти и денес ќе правиме бесрамна торта заедно со Ана од блогот Сурово и вкусно. Да започнеме со состојките. Ќе ви треба 100 грама бадеми, 100 грама лешници, четири лажици овесни снегулки, една лажица ленено масло, една лажица какао или рогач и осум свежи урми. За преливот ќе ви треба 50 грама лешници, три лажици сусам, пет лажици брусница и јаворов сируп за преливање. За подготовка на овој рецепт користиме делимано калап за векни и делимано кујнски сецко. Бадемите, заедно со 100 грама лешници, мелете ги најситно што можете. Овесните снегулки покиснете ги во вода неколку минути, потоа исцедете ги и додадете ги кај бадемите и лешниците. Додадете ги и лененото масло, какаото и урмите. Мелете се заедно додека да стане еднаква смеса. Доколку немате сецко или машина за мелење што ќе ја собере целата смеса, може да мелете една по една од цврстите состојки, а потоа сите заедно со лененото масло и какаото да ги замесите како тесто. Вака приготвената смеса ја расплескуваме во делимано калапот за векни и ја попрскуваме со јаворов сируп. Одозгора наросете го сусамот, останатите 50 грама лешници исечкани на покрупни парчиња и брусницата. На крај, тортата попрскајте ја со уште малку јаворов сируп. Оставете ја тортата 2 до 3 часа во фрижидер, а потоа извадете ја од калапот. Сервирајте парче од тортата, па прелијте го со уште малку јаворов сируп. Потоа, уживајте без срам. Ние оваа торта ја подготвивме со брусница, но вие можете да ставите суво грозје, суви кајси или кокос, за да биде сосема според вашиот вкус. И не заборавај, на сите ни е потребна идеја во кујната. Затоа биди вистински пријател и сподели.